Со предавници не планирам да општам, ниту да разговарам. Затоа гледам горе, вие гледајте доле, затоа што таму треба да ви оди погледот. Кој лаже, кој клевети и лаже, ќе си го прашате вашиот врховен командант, во една негова песна имаше така убаво пеана за него. Кој клевеќе и лаже. На два пати досега го поднесувавме законот за измени, за промени во АРМ, значи на два пати по скратена и на два пати по итна постапка. Ова владеачко мнозинство, како што се собира за да го врши предавството на Република Македонија, досега можеше да се собере и да го изгласаме овој закон. Значи, јавно даваме поддршка, еве уште еднаш кажувам. Јавно даваме поддршка на овој закон. Зошто ова досега не можете да го направите? Внатрешни ли се проблемите, коалицијата помеѓу вас што не може да се усогласите? Јас тука не навлегувам. Меѓутоа, припадниците на АРМ страдаат токму заради вас, заради вашата неодлучност, заради вашата неинвентивност и заради тоа